Екипата на Граничар Спорт од село Ново Коњарево, општина Ново Село, се откажа и нема воопшто да ја започне новата сезона во Третата македонска фудбалска лига Исток. Иако првично оваа екипа имаше планови за реактивирање со млади играчи, сепак ништо од ова нема да има, а тоа ќе значи дека во новата сезона наместо 14 екипи како што беше најавено, сепак ќе настапуваат 13 или една помалку. Граничар Спорт е клуб кој постои повеќе од 70 години. Се започна со иницијатива за негово реактивирање, како што посочи претседателот на клубот Стевче Стојанов за М-нет. Па, клубот постои повеќе од 70 години, меѓутоа, поради тоа што луѓето се селеа, немаше деца, сега на моја иницијатива и на група ентузијасти од општина Ново Село ќе има под брендот на фудбалскиот клуб Граничар од Ново Коњарево, од цела општина Ново Село и од цела струмичка околија ќе има деца кои што ќе се обидуваме, бидејќи во нашата општина, стара општина Струмица, немаме општинска лига, а Струмица ќе играме директно, нели, трета лига. Како што ексклузивно дознава телевизија М-нет, Граничар Спорт нема да настапува во Трета лига Исток од причина што клубот не можел да исполни дел од обврските, за што има известено Комисијата за натпреварување на Трета лига Исток. Новата сезона во Трета лига Исток треба да започне на 15 септември, а на почетокот од месец септември е закажана ждрепката за новата сезона.